почитуван директор на групацијата Пиксел Горан Паунов, почитувани партнери во фирмата, почитувана амбасадорке на Република, на Народна Република Кина во Република Македонија, почитувани министри, владени представници, директори на институциите, градоначалници, советници овде присутни, почитувани вработени во оваа нова наша македонска фирма, почитувани граѓани. На моје огромно задоволство со останатите министри од владата на Република Македонија и носителите на јавните функции, присуствуваме на овој свечен чин на отварање на нова домашна инвестиција, прва од ваков тип, Pixel Group и Solar Ed, многу значајна за унапредување на процесот на производство на енергија од обновливи извори. Ме радува фактот што заедно со мојот економски тим во владата успеавме да создадеме стабилен и поволен економски амбиент и работиме и понатаму за многу нови домашни инвеститори да може да почувствуваат сигурност и да влезат во нови инвестиции, како што е храброста на одлуката за оваа нова инвестиција. Наша цврста определба во енергетските политики е да го зголемиме домашното производство на електрична енергија и да ги искористиме сите капацитети и природни потенцијали што ги имаме на располагање. Новиот закон за енергетика е веќе изгласан во собранието и започнуваме процес со која доближуваме Македонија до европските стандарди. А исто така се отвараат и нови можности за граѓаните, секое домакинство да има можност да инсталира собствена фотоволтаична централа на кровот од својата куќа и директно да произведува и користи електрична енергија добиена од сонцето. Нашата Македонија е земја на сонцето. Тој е огромен природен непресушен извор на енергија и потенцијал. Со заедничка работа и влог мора да го направиме да биде еден од генераторите на економскиот раст. Македонското сонце за македонска енергија. Почитувани, ваквите високотехнолошки инвестиции кои отвараат работни позиции за млади, високо квалификувани кадри посебно охрабруваат. Во овие ново отворени производствени погони ќе се произведуваат фотоволтаични панели од кои понатаму ќе се произведува електрична енергија од сонцето. Особено е важен придонесот што оваа компанија ќе може да го пружи во трансферот на знаење и како креирање на нова конкурентска предност на регионални, европски, па зошто не и светски пазари, со производство на иновативен производ, фотоволтаичен термален панел, кој ќе служи истовремено и за производство на електрична и на топлинска енергија. Очекувам и понатаму да ја промовирате Македонија на бизнис мапата во регионот, Европа и светот како земја на вредни и креативни луѓе, кои што може да продуцираат иновации и која што може да понуди нови вредности за сеопшто добро. Владата на Република Македонија и целиот економски тим работат како ваш сервис и искрен партнер во остварувањето на вашите бизнис цели, кои воедно се и наши државни цели, бидејќи вашите успеси се важни за растот на бруто домашниот производ, за отварање на нови работни места, за подобар животен стандард на граѓаните. Цврсто верувам дека ќе реализирате одлични резултати во вашето работење. Ви посакувам успешен старт на вашето производство со искрени желби да продолжите со реализација на многу нови инвестиции и нови иновативни решенија кои ќе бидат за доброто на граѓаните и државата. Ние се гордееме со вашата храброст и со оваа нова македонска инвестиција. Нека ви е со среќа и честитки за успешен старт. Благодарам.